Драги гледачи, добар ден. Јас сум Бил Јанков за програмата Македонски Корени. Во нашето студио се наоѓа двајца представници на Друштвото на македонските студенти при Универзитетот на Торонто, Крис Фусис и Силвија Кочовска. Добро дојдовте во нашето студио. Добро ве најдовме, Бил. А Крис, ќе почнеме со тебе. На 31 декември ќе имате голем банкет, голем дочек за новата 95-та година во познатиот хотел Holiday Inn на Кинг Стрит во Торонто. Кажи нешто за тој банкет. Да, Бил, како што рече, ова година пак ќе се најдеме во Holiday Inn на Кинг за дочек на новата година и се за третата година исто го правиме заедно со другите universities што се најдуваат во Торонто, тие се Йорк и Ryerson. Картите се само $60 на лице и ќе почекаме околу 500 представници да дојдат на овој банкет. Ќе биде голем успех. Голем успех, да. А колку се продадени до сега тикети? До сега имаме околу 70% од тикетите продадени, а оште има тикети за продавање. Ако гледачите се интересни да дојдат на нашата дочек, може да ни фонат на 236-6979 и да остават меседж од искат тикети и ќе му се фонат назад за тикети. А Силвија, ти си секретар на Друштвото на македонските студенти при Универзитетот на Торонто. Кажи нешто за досегашните активности на твоето друштво, на вашето друштво до сега од септември до декември ова година. Имаме правено доста работи. Има напуштено 5000 скоро писма за признавањето во Македонија. Од страна на Канада? Да. И за тоа правихме околу млади и стари, сите подпише за тоа да се призне Македонија. Тоа е голема работа и слушнав дека имавте многу респонс од тие политичари. Многу убаво беше. На самиот протест во Отава вие организиравте цел еден автобус, нели, со студенти? Да, како што рече, Бил, за протестот во Отава, што беше успешно за нашата комуна, пуштивме еден автобус од студентите за тој протест. Крис, од кој место се татко ти и мајка ти? Инако ти си роден тука во Канада? Да. Од кој место се? Татко ми е од Вамбел, Македонија, а па мајка ми е од Смилјанци. Вамбел е во Костурско, а Смилјанци каде се наоѓа? Смилјанци се најдува во Источна Македонија, блиско до Струмица. До Струмица. Силвија, твоите родители? Мајка ми е од Битола и татко ми е од Порадин. Силвија, како се заинтересира за да бидеш членка на ова друштво? Што те натера да биде членка? Во втората година, кога бев на факултет во University of Toronto, преку другарка научив за ова групата и ми се интересирав, оти за македонското ме интересира, сакам поиќе да научам. И од тогаш, по годините што идеа, ми се интересира за нешто поголемо да постигнам и секретарката бе интересира оти со луѓето разговараш и тоа ја сакам оти со бизнесум и со луѓето сакам. Што поточно, што студираш на универзитетот? Студирам Business Administration и Management, co-op. Што сакаш да бидеш евентуално во иднина? Со која работа сакаш да се занимаваш? Мислам нешто големо да пристигнам еден ден, ама за сега не знам токму што сакам, ама се мислам нешто за маркетинг. Крис, што студираш ти? Јас студирам политика и менеджмент во University of Toronto. И твојата иднина? За сега, јас истото не знам точно што сакам да правам кога ќе свршам. Мислам, ако сам може за адвокат да одам, ако па не, во бизнис некак. А може ќе станеш првиот македонец член на канадскиот парламент? И то се може, Бил, не знае, ќе видиме. Ни треба такви млади, талентирани луѓе. Секој пат треба за нашата комуна такви луѓе. We're going to speak now a little bit in English for our young Macedonian viewers who don't understand Macedonian and are just learning. Chris, tell us a little bit about your plans for 1995, the Association of Macedonian Students at the University of Toronto. The association for the upcoming 1995 year is planning different activities for the Macedonians in Toronto. And we're looking at things such as dances, be it at a warehouse or at a club. We're thinking and looking into the possibilities of doing a ski weekend and at the same time trying to set up lectures where Macedonians that are in the universities can come and learn a bit more about their culture and history. Have you had contacts with the Macedonian universities in Macedonia? At present, we haven't had much of contact with the other universities in Macedonia.
We're planning to establish contact with those universities for the 95 year. As of right now, we do, however, have contact with the Macedonian Students Association in Sydney, Australia. And what cooperation do you have with the students there? The cooperation we have with that student organization is one of information exchange, be it news, upcoming events in Australia. In exchange, we give them information regarding the events from the community here in Toronto, as well as we give each other different ideas for social activities, cultural, and things of that nature. Sylvia, maybe one day you'll all be going to Macedonia for a visit. We sure hope so. What got you interested? I know you mentioned that you wanted to learn more about the Macedonian culture, but how has being a member of the Association of Macedonian Students enriched your life? I think without realizing it enriches your life and expands your opportunities a lot. You get to meet a lot of people within your own community, and you learn valuable skills like networking with different people and improving your public relations skills and your speaking skills. So it's something that's very important in the business world. Chris, there are associations for Macedonian students at York, Ryerson, Queen's, and Waterloo. How are they progressing? All 5 universities, including ourselves, are progressing very well, considering when we first started that we were all very, very small. And as I mentioned, all 5 universities are prospering very, very well through the years, and we hope that it'll continue. Do you have any plans for starting associations at the various community colleges? At present, we're also looking into trying to set up student associations at, for example, Centennial College and Seneca College, and looking at expanding within Toronto itself. The University of Toronto Association presently has groups at the Scarborough and St. George campus, and we're looking at extending that to the Arundel campus as well. Sylvia, we've only got about 30 seconds left in our interview. Do you have a message for young Macedonians out there watching, people of Macedonian descent, who would like to become more active in the Macedonian student associations but don't know how to go about it? Definitely. I'd say it's very important to learn more about your background, and if anybody ever needs to know any more information, please call the number 236. Thank you, 6979. Anything you ever want to know, just leave your name and we'll get back to you. Почитувани гледачи, тоа беше разговорот со представниците на Друштвото на македонските студенти при Универзитетот на Торонто, Крис Фусис и Силвија Кочовска. На крајот на денешниот интервју сакам да изразам топла благодарност до сите вие кои додовте сношти на нашата игранка, нашата божитна игранка за ова телевизиска програма, и се надевам во иднина вие ќе продолжите со вашите прилози, со вашата поддршка и реклами. Ако сакате да помогнете ова емисија, јавете се на 265-7860. Навистина ни е потребна вашата поддршка сега. Јавете се на 265-7860. Јас сум бил Јанков за Македонски корени.